Гевгелија го објави конкурсот за финансирање проекти од областа на културата за 2024 година. На конкурсот имаат право да учествуваат уметници, самостојни уметници, установи од областа на културата со седиште во општина Гевгелија, здруженија на граѓани, физички и правни лица регистрирани во државата за дејности од областа на културата согласно Законот за културата и други позитивни законски прописи. Конкурсот е отворен до 15 ноември 2023 година. Пријавите со потребните документи апликантите треба да ги достават до општина Гевгелија преку пошта на адреса улица Димитар Влахов, број 4, Гевгелија, или во архивата на општина Гевгелија најдоцна до 16 часот на последниот ден од завршувањето на конкурсот, со назнака Конкурс за финансирање проекти од областа на културата за 2024 година. Апликантите задолжително треба да ги достават пријавите и по електронски пат во Word документ. Резултатите од конкурсот ќе бидат објавени во вид на програма за финансирање проекти од областа на културата од интерес на општина Гевгелија за 2024 година, која што ја носи Советот на општина Гевгелија, а ќе биде објавена во Службен гласник и веб страницата на општината. Дополнителни информации може да се добијат и на телефоните во општината. Гевгелија ги потсетува корисниците на буџетски средства по програма за финансирање на програми и проекти од областа на културата од интерес за општина Гевгелија за тековната 2023 година, дека се должни да достават наративен и финансиски извештај за реализираните активности до крајот на ноември 2023 година. Носителите на активности кои нема да достават финансов и наративен извештај, нема да бидат опфатени во програмата за наредната година.